Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Во време на здравствена и економска криза, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев продолжува со поддршка на сите погодени од корона кризата преку владините економски пакети. Нови 733 кредитни барања се одобрени преку Развојната банка од третата бескаматна кредитна линија со грант компонента, која се реализира со финансиска поддршка од Европската Унија. Досега се одобрени вкупно 2009 кредитни барања со вкупен износ од 23 милиони евра. Кај одобрените претпријатија вработени се вкупно 15.197 граѓани. Со оваа кредитна линија поддржани се 1123 мали компании, 741 микрокомпанија, вкупно 106 трговци поединци и 39 кредитни барања се одобрени за занаетчии. Почитувани, економските мерки на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги даваат посекуваните резултати. Пакетите економски мерки ги зачувуваат работните места и ги поддржуваат фирмите кои како последица од корона кризата трпат загуби. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, останува посветена на креирање политики и мерки за полесно справување со последиците од кризата. Благодарам.